Добро вечер на сите. Дали сме добри? Супер. Најпрво сакам да ви се заблагодарам што сте сите тука и изненаден сум што ве гледам во толкав број. Да ви се представам. Јас сум Симон Антич, имам 31 година. Во оваа индустрија сум некои 6 месеци. Од тие 6 месеци, 4 месеци беа мои каде што бев корисник само на продуктите на платформата. После мојата успешна приказна во тие 4 месеци, се одлучив овој бизнис да го представам и да го пренесам и да помогнам на многу луѓе што може да го користат и да прават или да заработуваат на некој начин што на нас како Македонија не ни е најпознат. Ментор сум исто на сопствен тим, односно водам сопствен тим и ги обучувам луѓето да ја користат платформата на правилен начин. Можеме на следен слајд. Успех. Ова се темите што ќе ги збориме вечерва. Дали има некој во просторијава што не сака да биде успешен? Постои некој таков? Нормално дека не. Клучот на успехот што е? Кај мене конкретно, јас бев заглавен во некоја комфорт зона, некои можда 2 години, каде што си ја работев мојата работа и не сакав да прифатам нешто што беше поразлично или да си направам некој предизвик или да пробам нешто ново. Тоа мислам дека ми беше една од најголемите грешки што ги имам направено во животот. После тоа го почнав цел овој систем и ден денес сум захвален на тој ден што станав и сакав да научам нешто што не ми е познато или да искочам надвор од мојата комфорт зона. Што ви нуди оваа платформа ако ја научите и ако ја усовршите? Една од тие работи е независност. Значи, работите кога сакате. Може да работите од каде сакате. Еве, на пример, завчера бев на скијање, док бев на скијање, направив пауза за чај и буквално седнав со телефонот, го видов чартот, одлучив дека сакам да влезам во некоја позиција, влегов и направив буквално денар што го потрошив дента на целиот ден, на пример, што го имав за скијање. Друга работа. Производите на платформата понатака ќе ви ги објасни мојот колега Александар. Исто така ќе ви покаже дел од резултатите на нашиот тим, ќе ви покажат како пасивно исто се заработува на платформата. И кога сме кај одлуката, мене реално ми беше многу тешко, памтам со Кристијан се слушнав, некои можда два пати на кол бевме. Бев таков скептик и нормално сите сме скептици кога треба да се инвестира, кога треба да се даде, кога треба да вложиш во нешто што не си сигурен. Но ден денеска ми е жал што не ја направив работава порано. Ако гледав и го пратев на социјални мрежи некои можда 2 месеци, го гледав како постира, го гледав како става, бев заинтересиран. Тоа е тој ден што мене ме натера да почнам на некој начин. Тренинг исто така на платформата наша има многу едукатори што буквално се пуштаат со вас на Zoom call и прават лајв едукации, што е многу битно и многу вредно во оваа индустрија. Може следно. Форекс. Дали некој знае што е Форекс? Нема никој? Форекс значи Foreign Exchange. Тоа е замена на валути. Форекс како маркет постои 2 века. Тоа е многу време. Дневно на овој пазар има размена од 7.3 трилиони дневно, што е огромна цифра. Тоа е глобален пазар, значи, на целиот свет. Сите луѓе во тој ден од целиот свет може да купат, да продадат и така натаму. Е сега, тоа е прв ликвиден пазар, отворен е 24/7 од понеделник до петок. За викенд се затвара. Функционира на секој смарт уред, значи било што, дали ќе имате iPhone, Samsung, Android или iOS. Сите централни банки, влади и приватни лица го користат и тоа е, како што кажавме, купопродажба на дивизи. Може следно. Почетни чекори, какви се првите чекори кога ќе влезете на платформата? Имате уводен систем, чекор по чекор, српски и англиски. Имате лично менторство, значи човек што е секогаш со вас, цело време, 24/7. Ова не ми е јасно, тука сум згрешил, ова сум направил. Значи, со вашиот ментор буквално може да се слушате, да направите кол, да го прашате за било што што ви треба на платформата. Копи-паст сигналите се едни од најчестите работи и најлесните работи како почеток да ги научите да ги правите. За тоа ќе ви објаснам исто понатака како иде. Манара, Манара е вештачка интелигенција која скенира кога да купувате или продавате. Едукација, како што ви кажав, од нашите поголеми ментори и пасивната заработка што ќе ја слушнете понатака. Може нареден слајд. Копи-паст. Ова се едни од нашите едукатори, нашите тргувачи или трейдери. Највеќе што го почитувам е Абдулах. Абдулах е звер кој секој ден се пушта со вас на Zoom кол и буквално ви кажува кога да купувате и кога да продавате. Значи, работи со вас лајв. Солекс е апликацијата што се симнува при чланарината на, мислам, кога ќе уплатите, се симнува Солекс апликацијата и на Солекс апликацијата вас ви стигаат копи-пејст сигналите. Може да им покажеме како изгледа еден копи-пејст сигнал. Што ви е потребно, нормално? Да симнете MetaTrader и да знаете да броите од 0 до 9. Се надевам, сите знаете, знаеме да броиме. А сега вака. Ова е сигнал во нашата Telegram група. Gold buy на оваа цена. Во MetaTraderот го наоѓате под ознака, кликнуваме, може нареден слајд. Стискаме на копчето Trade и што идеме наредно. Стоп лос. Ја гледате бројката, таму ви пишува, само копирате и ја ставате бројката на стоп лос. Take profit, исто е напишано, копирате, ставате на take profit. Многу едноставно. Идеме понатака. Во овој случај gold идеме на buy, кликнувате на buy и више сте влезени во маркетот во позиција. Ова се некои од нашите резултати што може да ги погледнете, што ги работат нашите клиенти. Следно сакам да ви го представам Александар.